тоа е зелен катастар и колку е значајно неговото функционирање? А во овој момент се одвива навистина значаен процес на инвентаризација, односно утврдување на позициите и растителноста, пред се тука мислам на дрвенестата, дрвја и грмушки, па до одредена мера и некои дрвенести ползавци, кои што би требало да ни кажат со какво зеленило располага градот. Бројноста и видовите кои што се застапени на оваа површина. Има исклучително големо значење, бидејќи се што би планирале во однос на урбаното озеленување, постојно, моментална ситуација, и она врз кое што би требало да направиме анализа за понатаму како стратегиски ќе пристапиме, зависно од различните влијанија на еколошките фактори, а пред се заради подобрување на урбаното живење и урбаното делување, е онаа слика што зелениот катастар треба да ни ја понуди. Се до тогаш, ние можеме само да прогнозираме или предвидуваме, без при тоа навистина да знаеме кои ќе ни бидат реалните потреби, односно реалните потези што ќе следат во иднина. Дали сметате дека Скопје се уште поседува слободни простори кои можеме да ги претвориме во квалитетно градско зеленило? Би сакал да посочам дека моментално каде што се наоѓаме е паркот Македонија, релативно ново подигната зелена површина, што практично се надоврзува на реконструкција од претходно постојно урбано зеленило, тогаш приградско, сега веќе во, речиси, во централното градско подрачје. Ако посочам дека минатогодишното истражување на ова подрачје, иземајќи го последниот физички одделен дел кој гравитира кон студентскиот дом Гоце Делчев, укажува на вистина убави, би рекол, резултати, убави во секоја смисла и во поглед на композиција, но и во поглед на богатството на видови. Утврдени се 82 растителни дрвенести таксони на површина од околу 5 хектари. Секако, ова би останало само бројка ако не се продолжи со дополнување на видовите, односно со соодветно одржување. Може би го споменувам како еден од ретките примери, а во Скопје постојат многу такви локации кои што се уште представуваат простори каде што може да се делува. Во последно време забележуваме и ваква поголема активност за подигање на зелени површини. Ке споменам дека овде не треба да се внимава само на бројноста и тоа да се гледа само како една категорија која што влегува во статистиката, туку да се внимава на изборот на видови по соодветно на намената, односно на локацијата. Со тоа, практично, оставаме белег на она што потоа треба да се наследи и остава можност за идните генерации да се унапредува. Дали постојат видови дрвја кои треба да се земаат предвид? Например, дрвја кои брзо го достигнуваат растот и капацитетот за активен придонес во амбиенталниот воздух при евентуално организирано озеленување на Скопје? Такво нешто има од оваа гледна точка во предходниот период. Го споменавме паркот Македонија, има и на многу приградски места, каде што своевремено биле подигнувани плантажи од брзо растечки видови, кои што пред се имале улога во дрвната индустрија, но и за кратко време да го озеленат тој простор, значи со првенствено двојна намена. Од оваа временска дистанца, тие работи биле прилично успешни, дури и сега кога се соочуваме со навистина големи проблеми во однос на аерозагадувањето. Што значи, ваквите видови брзо, за брзо време имаат голема моќ да ги акумулираат јаглеродните честички, да се разбереме, тие се за нас штетни, но им ги придаваме како суровина за производство и успевање на дрвјата, а тие те за возврат ни враќаат со кислород. Значи, може да се земе предвид дека од една страна
дел од оние честички што ги испуштаме намерно или не, им помагаме, од друга страна пак си одмагаме со тоа што го зголемуваме количеството на ваков тип штетни честички за нас. Да споменам, во последно време истражувањата на Светската здравствена организација посочуваат на повисока стапка на смртни случаи предизвикани од аерозагадување во урбани средини во однос на вкупниот број на загубени животи од СИДА и маларија заедно, што е една стравична статистика и мора да се има предвид кога ќе се земе сето она што не се случува во нашето живење. Што да се преземе во деловите каде што повеќе не постои простор за озеленување? Нема назад. Штетата е направена. Кога вие во една зелена инфраструктура ќе го пресечете тој континуиран појас, тоа се одразува драстично на квалитетот на живот. Исклучително е видливо кога тоа се случува во една урбана средина. Исклучително е проблематично за целокупното секојдневно делување на човекот во урбана средина и конечно од сите аспекти на нашето живење. Забележливо е дека во градовите во високо развиените земји се разбира онаму каде што имаат секаков вид можности, пред се мислам на финансиските, на материјалните, по видување на овие грешки преземаат огромни мерки за враќање на просторот онака како што бил. А се сомневам дека тоа е приоритет и дека тоа ќе можеме да успееме да го спроведеме, земајки предвид на целокупната обштествена ситуација, во последно време обштата здравствена ситуација, и е навистина жално, а дополнително укажува дека една грешка може да води кон несогледливи последици. Повторно ќе споменам, тие не само што се увидуваат за подолг временски период, тие стапуваат на сила веднаш, и тој процес во наши услови моментално е неповратен. Дали професијата успева да влијае врз носењето на одлуките? Се обидуваме на секој начин. Не е дека струката во многу сегменти мирува. Секој одлучува како ќе укаже на забелешките, како ќе посочи и ќе го даде својот придонес за подобрување на одредени одлуки. Во науката велиме дека е кривично дело доколку нешто се премолчи, а се коси со она за кое што научниците, односно струката, смета дека е погрешно и да не посочи за тоа на правилно или соодветно совладување на увидената грешка. Како да се подигне гласот на професијата? Она што се подразбира како одговорност и се гледа како секојдневие во оние земји каде што ете погрешиле, а ние не учиме од туѓите грешки, кај нас се сведува на тоа дали ќе има или не политичка волја за спроведување на одредени суштински, еколошки или активности за зачувување на животна средина. И тука да се разбереме, животната средина е се она што не обкружува. Ние сме само дел од тоа за кој што често се правиме глуви. И некако се сведува на тоа дали оние што моментално се во улога на спроведување на такви одлуки или имаат таа политичка моќ, би сакале или не за одредена работа да го слушнат гласот на граѓаните, односно гласот на струката. Благодарам за јавноста што во одредени моменти цврсто застанува на ставовите на кои што, ќе кажам, заеднички во обичаено струката и гласот на граѓаните се здружуваат, увидувајќи на она што значи подобро за сите, бидејќи политичките гарнитури се менуваат, а ние си остануваме тука, и не само сега, туку и во иднина. Чекорите што сега ги правиме, треба да сватиме дека ги правиме за оние што доаѓаат по нас
и веројатно смислата на животот или еден дел од суштината на животот правилно ќе разбереме ако видиме дека она што сега ќе го засадиме, ако зборувам конкретно за дрвјата, е сенка под која што веројатно ние не би уживале, меѓутоа би уживале нашите деца.